Секторот за внатрешни работи во Струмица до Основното јавно обвинителство во Струмица поднесе кривична пријава против СМ, 35 годишен, од Струмица, поради постоење на основано сомневање дека пријавениот сторил кривично дело лажно претставување предвидено во член 391 став 1 и 2 од Кривичниот законик на Република Македонија. Имено, пријавениот со намера да се стекне со противправна имотна корист се претставувал како претставник на правно лице специјализирано за вршење на стручни работи за безбедност и здравје при работа со решение и овластување од Министерството за труд и социјална политика, а при тоа без да биде вработен во такво правно лице, без да поседува уверение за стручен испит за безбедност и здравје при работа и спротивно на Правилникот за условите за вработените, организацијата, техничките и други услови кои треба да ги исполни правното или физичкото лице за вршење на стручни работи, во неколку правни лица извршил стручни дејствија кои се состојат од изработување и спроведување на обуки за вработените за безбедно извршување на работа, вршење на проценки за ризик и микроклиматски мерења, како и разни мерења на физички штетности, ниво на топлина, бучава и осветленост, а кои дејствија пријавениот не смеел и не можел да ги извршува, бидејќи истиот немал соодветно образование и немал никакви овластувања и сертификати за вршење на таквите работи од Министерството за труд и социјална политика, согласно одредбите на Законот за безбедност и здравје при работа. На тој начин, пријавениот, доведувајќи ги во заблуда, нанел директна финансиска штета на лиценцирани компании на подрачјето.